Слушаме ме проект од 15 години Музичка академија Југеда. Дано славиме и овозможен благодарение на поддршката од Министерството за култура на Република Северна Македонија. Неговото име е Антуан Симони, он доаѓа од Франција, од регионот Нормандија. И се знаеме долго време, извонреден музичар со големо светско реноме. Патувал секаде низ светот со различни состави. И одржува дводневен семинар, на мастер класа, на тема джез басист, тоа е неговиот главен инструмент. Джез бас, импровизација и... Што е оно што студентите ги може денеска или овие два дена да го научат? Колку студентите и колку студенти се заинтересирани да присуствуваат, да речем, на овој семинар? Од кои студентски програми, кој години? Тоа главно дојдува од джез одделот, меѓутоа дојдува некојот класичниот одел. Која љубопитни, што е многу убава. Ме радува. Ги слушаме овде што прават. Прават тоа што сака да го прават. Да, дојдува, не сите, не дојдува. Уште малку се навикнуваме на преодот од онлайн настава во настава во живо. Ама дојде добар преод. Има ли можности за идна соработка и во која насока била таа соработка, да речем, со ваков тип на уметници и музичката академија? Тоа и минативе години сме го правиле често пати. Кабинетни музичари, джет музичари врвни од врвни университети од Америка, од UCLA, од Беркли, од други места, и тоа е секоја оноа нешто што не е нормална работа, што мора да е предвижуваме, бидејќи да студенти секојаш најголем бенефит имат они, бидејќи едно е да слушаш од исти професори 4 години, а друго е да дојдат луѓе од надвор и да кажат нешто друго, поразлично. А за нас како музичка академија секо се важни тие контакти со странски високообразовни институции, ради, главно ради интернационализација на не само академијата, ние сме дел од универзитетот. Ќе почна да доаѓаат странски студенти на Еразмус, имаме многу соработки со други музички академии, кај што наши студенти може да идат секоја година на Еразмус размена и секој нешто што треба да се унапредува, некојаш не е доволно. Мислам, било прекрасно, секој не дала дијаме. Со оглед на тоа дека ова е настан во рамките на одбележување 15 години музичка академија, како вие лично и како професионалец и како музичар, меѓутоа и како декан и дел од оваа академија, сте задоволни од она што се случуваше во овие изминати 15 години и каде може би ги гледате следните години на развој на академијата? Па може да кажам само кратко, значи два нивоа. Прво, стално викам дека ова беше одлична идеја да се формира универзитетот и одлично се води, што е исто така важно. Резултатот главен е што прават студентите, како звучат, најобично кажано. И може да беше пред 10 година прв пат кога капирав дека ова стварно што го правиме е навистина добро. Имаше одлично организиран, како и секојаш од страна на Скопски джез фестивал, настан во рамките на за време на Интернационалниот ден на джезот, 30 април. И онда некој тоа ж видав дека сите бендови што беа на сцена, беа едно 8-9. Или сите учесници беа од джезот од Волгодешти, или најголем дел од составите беа во наши музичари. Звучи фантастично и се викам, вау, нешто стварно вистина правиме, нешто што може да се чуе. Така да тоа е единствено мерило. Сега има некој на вистина врвни, некој отидува надвор на Еразмус на мастер програми во врвни школи и се прелиминат професионални музичари. Не само од джез одолот, него и од другите одоли. Имаме луѓе што пеат во национални опери надвор, вокалниот одол. Но да исто така друга работа што треба да ја интензивираме. Нормално за тоа треба финанси, да ги праќаме студентите што почесто на меѓународни надпревари надвор од земја. Кај што ќе видат што прават нивните колеги од светот и ќе се надпреваруваат. Кој што рекол Гоце Делчев, светот е пола за културен направ на народите. Се тоа во денешни услови е малку проблематично, бидејќи денеска светот све се врти околу финанси и пари, во него време било малку порадочно. Но тоа е многу важен сегмент. Радија, прв пат кога ги пратихме
девојки во Италија и се вратиме со награда. Мене беше многу вау, чудно. На пианистички надпревар со врни млади уметници од Јапонија, од Русија, да добиеш награда е стварно неверојатно во намала рака. Така да све е насочено кон тоа што е добро за студентите. Ама не од страна, ние знаеме што е добро за нив, него стално комуницираме со нив и ги прашуваме што нив ги интересира околу програмата, што би сакале они да биде подобро. Главна е приказката околу ова. Вакви настани да доаѓат луѓе од надвор, да може да се оди надвор. Често пати одиме и пишуваме проекти, бркаме пари. Следниот ќе биде. Следниот дел од оваа прослава, што беше подржано Министерство за култура, ќе биде на есен, ќе дојде пианистка од Јапонија и ќе посети Пологов, ќе нас. Исто времен уметник, кој има што да каже. А следно, Академијата ќе го прави доста работи, дури и некој што не знам ја што се прави. Тоа тоа што знам што го прави джез одола, ќе биде во јули, ќе биде една недела семинар, па ќе биде собир од повеќе джез академија од Европа. И ќе одиме таму 20 професори и 5-6 студенти.